Почитувани гледачи, добар ден. Дали некој па сте се запрашале кои се топ 9 најупотребувани, најдекоративни четинарски родови? Токму во овој прилог ќе се осврнеме на нив. Ќе започнеме со смрчата или пицеа. Станува збор за плавата смрча или како што обично луѓето сака да нарекуваат плавата елка, пицеа пунгес глаука. Од неа има многу варијетети со потесни, со пошироки иглички, со поинтензивна плава боја, со помалку интензивна, нормално истата ја има различни видови варијетети со различен раст од широка конусна форма до топчеста бушава, истата трпи кроење, истата може нели во многу компактна форма да се одгледува. Од топчестата форма на смрча постојат видови од декоративен аспект, калемени на стапче, па нели тие овие форми како топиарени имаат навистина голема примена во малите уредување на малите градини. Понатаму од смрчите интересен е видот пицеа коника. Има конусна форма, се карактеризира со исклучително споро растење. Навистина е многу използувана и многу употребувана при формирање на алпинуми. Некоја максимална висина која што може да ја достигне отприлика 3 до 4 метри, меѓутоа за тоа е потребно повеќе од 10 до 20 години. Покрај смрчата, многу употребувани и многу ползувани видови се видови од родот пинус. Дали станува збор за пинус муго, варијетет брепо, дали за пинус муго мугос. Значи, топчеста форма на пинуси кои што растат кржлаво, не достигнуваат голема височина и како такви многу често се користат како покривачи во градината за формирање на бордури или во приземниот кат на една одредена известна комбинација од повеќе видови на четинари. Овдека имаме сосем мал примерок од петоигличистиот бор пинус валичијана или пинус стробус, кој што навистина кога растението ќе достигне нека поголема височина од 2, 3 или 4 метри, неговите иглички се импресивни, бидејќи се долги и на некој начин наликуваат така како на свилени, на нежни. Има гради широка конусна форма, издржлив вид, нормално повеќе му годат за нашите краишта места со повисока надморска височина, меѓутоа успешно се прилагодува и на територија на Скопје. Следни кој што сакаме да обрнеме внимание е родот на кедари. Дали станува збор за декоративни форми на Цедрус деодара, Цедрус атлантика пендула. Значи, градат, обично се, овие видови се произведуваат со калемење. Нивната основа и нивниот корен е семе или садница произведена од семе, значи диво, и со калемење, дали во приземниот дел или горе на крошната, практично се калеми племката која што ја дава декоративната форма на самото растение. Кедарите навистина се декоративни од повеќе аспекти и многу често заземаат централно место во градините, бидејќи делуваат нели како фонтана, многу се раскошни, декоративни се од повеќе позиции на наблюдување, од друг аспект декоративни се преку целата година и навистина едни од најупотребуваните и најиспелзувани декоративни четинари. Следен вид кој што сакаме да го представиме е секако пирамиделниот чемпрес, кој што е можеби карактеристичен повеќе за Медитеранот. Меѓутоа, иако сме повеќе можеби во делот на континенталната клима, сепак на некој начин успешно е прилагоден кај нас и многу често се користи каде што сакаме на некој начин да изразиме вертикалата во дворот. Дали го потребуваме за садење покрај некој објект, покрај куќа, на влезот на капијата, карактеристично типично за Италија, каде што во редовите на Тоскана многу често покрај патиштата се користи за подигање на колонади, на еден вид на дрвореди. Исто така може да се искористи за таа намена.
многу отпорен, многу издржлив вид. Нормално во младоста може би расте поспоро, меѓутоа како повозрасен има побрз раст. Пожелно е негово, иако има пирамидална форма и така расте, меѓутоа сепак препорачуваме негово повремено кроење за да се отстранат неговото семе, кое што некој пат знае обилно да плодоноси и да ги извитка неговите гранчиња, така да со подкрујувањето на некој начин се подмладува и добиваме неговата посакувана форма. Следен и може би најкористен вид е родот на туј, дали станува збор за варијетети од туја ориенталис или туја оксиденталис, источна или западна туја. Кај нас многу подобро се адаптираат и многу подобро ги поднесуваат климатските промени, видовите од родот туја оксиденталис, како што е случај со ауреа нана, јајцевидна топчеста туја, која што има изразито жолтеникави врвови на своите листови, во текот на зимата добива бронзеникава боја, меѓутоа тоа не значи дека трпи некакви последици, него едноставно така презимува и нормално од пролет се враќа во својот вистински сјај. Незината форма може да биде многу по-компактна и многу поизразена, доколку нормално повремено еднаш во годината или два пати се крои. Следна е може би најпознатиот комерцијален вид, тоа станува збор за жолт варијетет на туја смарак. Расте во тесна пирамидална крошна, може да израсне до височина 3-4, многу ретко до 5 метри, расте споро, може многу лесно да се одржува со подкастрување на врвовите. Се користи многу често и за подигање на живи огради или пак поединечно во дворот. Она што е карактеристично за последните години што го видовме за кетујата смарак, дека ова не е случај со ова лето, меѓутоа кога имаме екстремно топли и жешки лета со температури од 40 или над 40 степени, во тие услови, посебно во околината на Скопската котлина, многу тешко тујата смарак ги поднесува високите температури и многу често се случува и садници кои што се возрастни со височина од 2 и 3 метри, токму заради промената и екстремно високите температури, делумно или целосно да настрадаат од високите температури. Од тој аспект многу често препорачуваме за садење на повисока надморска височина од 600 или 700 метри. Нормално треба да се внимава на места, на планински места каде што има големи снежни наноси да биде добро заштитена, меѓутоа се испоставува дека многу подобро вире и расте на места со поладна клима. Други форми на туи, исто така култивари на топчисто туи има навистина многу. Дали тини тим, туја даница, или сите тие се разликуваат во дебелината на нивните ливчиња, во формата, во бојата и нели како такви ги користиме за садење, дали во комбинација со други растенија во алпинум или пак покрај печечка патека. Малку позната, а сепак многу декоративен вид е хамициперис, родот хамициперис, меѓутоа видот е оптуса нана грацилис, екстремно споро растежен. Навистина се многу интересни како лушпи ливчињата кои што така како листови едно на друго, така малку во некоја многу интересна разиграна спој се надоградуваат едно на друго. Токму минијатурните ливчиња и спориот раст на вистина го прави ексклузивен овој вид, бидејќи може да се користи исто така како централно кога градиме минијатурна градина од четинари или исто така е многу интересен и изгледа многу аристократски доколку успееме да изградиме од него некоја влезна бордура или бордура под некоја цветна грмушка. Од
родот на хамиципарис, сакаме да го презентираме и еден од можеби најпознатите и најдолго потребуван во нашите во нашето хортикултурно уредување, хамиципарис елвуди, кој што има широка пирамидална крошна формира, може да израсне во височина до 5 до 6 метри, релативно споро расте, лесен е за одржување и навистина многу често се употребува и се искористува. На овој дел се следни како форми за предходно што ги споменавме, форма на минијатурен кедар, калемена на стебло, значи да се добие тој ефект на чадорче. Еден според мене од ервергрините, од најдекоративните четинарски видови е родот на таксусот или тисата, во овој случај незината пирамидална форма, фастигијата. Меѓутоа, буквално сите видови од родот на таксус се декоративни. Независно дали станува збор за грмошовидни, дали станува збор за пирамидална форма или топчеста, незините листови се вообичаено со темна зелена боја. Има варијетети чии леторасти или млади гранчиња се со жолтеникава боја. Кога се млади, изгледат многу нежно, многу привлечно, трпи кроење. И она што станува збор можеби за воспоредба со другите четинари, например, да ги земеме туите или хамиципарисот, колку е постара тисата, толку е поубава. Се значи дека доколку одберете да имате тиса или лина во својата градина, независно дали со, како што рековме, пирамидална или топчеста форма, одржувајте ја повремено, кроите ја, нормално дајте ја негата што е потребна, не заболува многу често, значи не е подложна на штетни инсекти и габи, значи важи за навистина издржлив вид и како старе, така верувајте, значи ќе имате еден убав, прекрасен примерок во вашиот дом. Следен род кој што сакаме исто така да го прикажеме е родот, видовите од родот на јуниперус. Дали во овој случај гледате дека може да биде калемен на стебло, најчесто се користи стебло од друг тип на смрека, или пак може да се користи, се калеми дури и на стебло од аризонски чемпрес. Сами по себе видовите од родот на смреки најчесто се видови кои што растат полегнато, широко разгрането, меѓутоа секако постојат и видови природата кои што растат високо и може да се користат како солитерни садници. Меѓутоа секако самата боја, текстурата на игличките е многу интересна, има многу разновиден широк спектар на истите и наоѓаат широка примена, независно дали како покривачи, дали во градење на средниот кат при хортикултурно уредување или секако во санација на одредена косина, каде што навистина имаме екстремни неповолни почвени климатски услови. И како за крај, може би најмалку познат, ви го представуваме топ 9 најдекоративниот четинар. Станува збор за цефалотаксус. Во овој случај е варијетет со пирамидална, широко пирамидална отворена пехареста форма на крошната. Само по себе родот и видот е многу сличен на тисата, таксусот или лината. Меѓутоа има подолги ливчиња кои што на самото гранче или на самиот летораст се со различна должина и тоа прави во исто време да делува навистина многу, кога се наблюдува од близко, да делува многу екзотично. Љубители на убаво уредените градини и вистински сладокусци умеат да го препознаат декоративниот елемент на овој вид и нека секако да посакаат да го имаат како нераскидлив дел од својата композиција, од својата градина. Имајте добро здравје, уживајте во друштво на вашите растенија и секако
посадете растение, посадете среќа.